Zaboravljeni Makedonci od Grcije i Bugarija za Osmani postojat samo Makedonci od Albanija, bideki tamo se priznajeni pa smije da gi poseti. Takov ne je slučaj od Soni od drugite strane na istočnata i južnata granica, koji ne se priznajeni od zemljite kada živeat, pa nito ministarot za nadvorešni raboti ne smije dotide kajniv. Osmani reši da gi poseti Makedoncite od Mala Prespa, Golo Brdo i Gora, od kako beše objavljen planot na bugarskite združenja v ova država za bugarizacija na makedonskoto malcinstvo, vo što Османи не верувал. И всушност тој феномен на пасошизација како инструмент на етнички инженеринг познат и пошироко во регионот, мислам дека нема да вроди со плод. Ниту еден македонски функционер пак не бил оваква посета кај македонците во Бугарија, иако тие секојдневно бараат поддршка. Овој проблем е веќе долги години, а македонците од другата страна на источната граница се жалат дека воопшто немаат поддршката од власта во Скопје. Она кое што е многу вознемирувачко е дека пак благо до израз една специфична страшливост на македонската влада. Ако може така да направиме некоја изјава што да не се налути многу Бугари. Мислам со таков приот далеко не може да се стигне. За нашето малцинство да бидеше признаено му требаше подршка од некаде. За жал нашето малцинство, иако ние не сме малцинство кое што припаѓа на бездржавен народ како што има во Европа, за жал ние сме малцинство што нема држава за себе. Истиот проблем го имаат и они од другата страна на јужната граница. Јоргос Пападакис, македонец од Грција, во разговор за Алфа се пожели дека покрие тоа што не се признаени како малцинство во Грција, заборавени били од властите во Македонија при потпишувањето на преспанскиот договор, воопшто не биле ниту консултирани. Немаше дури и воља од македонската влада тоа да го направи. Го видовме во текот на преговори пред преспанскиот договор, никогаш не беше спомнето македонското малцинство или македонскиот јазик во Грција. Ние бевме тотално вон целата таа приказна. Македонците во Грција и Бугарија секојдневно се жалат дека покрие тоа што немаат поддршка од властите во Скопје, нема ниту реципрочност во односите меѓу земјите, односно она држава која секогаш попушта е Македонија, додека соседите си прават секако што сакаат.